Кандидатот за градоначалник на општина Куманово од движењето Знам за наша Македонија, Максим Димитриевски, во обраќање до жителите на комплексот згради на булеварот Октомвриска револуција најави повеќе проекти насочени кон уредување на јавниот простор, подобрување на инфраструктурата и зачувување на зелените површини во овој дел од градот. Почитувани граѓани кои што живеете овде на комплексот згради Октомвриска револуција, да ве информирам дека во следниот мандат сите партерни содржини околу вашите згради ќе бидат уредени. Воедно ќе бидат проширени сите постоечки паркинг простори, уредно одбележени и составен дел на втората зона за паркирање, која што ќе биде целосно бесплатна за сите вас кои што сте со место на живеење овде со адреса. Дополнително, сите зелени површини, вклучувајќи го и Орео Влад, ќе бидат задржани со акцент дека нема да дозволам урбанизација на таа содржина, туку на таа локација ќе се изгради нова детска градинка и дополнително нови зелени површини. Бидејќи сметам дека Куманово не заслужува таков тип на градби, особено во централно градско подрачје, а за тоа ќе отвориме нови градежни зони каде што инвеститорите ќе можат да продолжат да инвестираат и градот да се шири надвор. Ве повикувам масовно да излезете во недела и да ја дадете вашата поддршка за мене, вашиот кандидат Максим Димитриевски, бидејќи сметам дека Куманово заслужува континуитет и да продолжи да расте, да се развива и да се гради.